Општина Велес ја презентираше студијата за новиот сообраќаен режим во градот. Ќе се поставуваат семафори, ќе се градат кружни текови. Зголемениот број на возила е причината поради која надлежните бараат поефикасно решение. Акцентот ќе биде ставен на крстосниците кои се опасни точки. Целта е да се намали брзината на движење на возилата и да се минимизира ризикот од незгоди. Нов режим на сообраќај ќе има на влезот во Велес под Костурницата, на крстосниците кај пошта, семафорите, Авона, гимназија и кај новиот театар. На дел ќе бидат изградени кружни текови, кај дел ќе се постават семафори. Значи, трите семафори кои што се најизгледни се, прво е кај пошта, вториот е кај новиот театар, а третиот семафор би бил евентуално кај, како варијанта, кај Ара. Кружните токови би биле кај гимназија, би биле кај сегашниот семафор, значи тоа е кај бензинската станица, и евентуално горе на Штипското џаде, сето тоа заедно значи, би требало да кошта околу 30 милиона денара, што сепак е многу оквирно, бидејќи се уште ги немаме основните проекти. Новост во сообраќајната студија е идејата да се воведе двосмерен режим на улицата Благој Ѓорев од пошта до крстосницата кај новиот театар. Целта е да се постигне побрз пристап до институциите како болница, здравствен дом, театарот, но и кон Којник и останатите населби кои гравитираат во тој дел од Велес. 30% од возилата кои што сега од пошта одат по едноначен режим покрај стадионот се враќаат назад за да се вратат до Којник или до Заводот за здравствена заштита, пристуваат, значи, 30% од купниот број на возила. Со измена на режимот на сообраќај, 30% помалку возила ќе одат по тој долг пат и ќе доаѓаат директно од пошта до раскрсницата кон Којник или... Со новиот сообраќаен режим ќе се намали бројот на паркинг места. Најмногу ќе се скратат на крстосницата кај гимназијата, но градоначалникот Горан Петров вели дека затоа општината во непосредна близина ќе изгради два нови паркинзи. Откако денеска беше презентирана студијата, надлежните ќе почекаат предлози од граѓани и ќе видат дали тие ја поддржуваат оваа идеја. Ако одговорите се позитивни, ќе се пристапи кон реализација на проектот, кој се очекува да се спроведува околу една година. Со дислокација на ризичните куќи на друго населено место ќе се решава проблемот на жителите од населбата Рамина. Ова денес ќе им го вети министерот без ресор Неждет Мустафа, но им порача да бидат трпеливи затоа што овој проблем не се решавал преку ноќ. Друго алтернативно решение е изградба на повеќе катна зграда во која ќе бидат сместени семејствата кои се уште се соочуваат со последици од сваличиштето. Се трудиме проектот што е во Штип, изградба на 100 куќи, да го продолжиме на 100 куќи од така наречените картон куќи кои што ги има во градот Штип. Таа програма ќе се обидеме од град до град да ја прошириме. Сите такви куќи, сите такви семејства кои што живеат во неподносливи услови за живење, да создаваме услови за обстанок. Територијата која што е дефинирана како опасна за живење, ќе биде територија која што полека ќе треба да биде напуштена од зона на живење во зона на заштитно зеленило, затоа што секоја градба овдека нова е нов ризик и никој не може да испаде на крај со природата, подобро е да го спречиме, тоа отколку да се обидуваме, отколку ќе настанат последиците да се наоѓаат некои заштитни мерки. Скоро 15 години сличиштето им прави проблеми на жителите од населбата Рамина. Зидовите на нивните куќи се испукани и ден денес со страв живеат во нив. Некои од овие луѓе бараат да сисалат од тука, но дел од нив не сакаат да ги напуштат своите домови. Овие последните две години па има испукувај. Не знаеме кај да одиме, не бркат, одиме под кири, не бркат. Не можат да не поднесат. Заради зошто? Ние сме голема фамилија и кога одиме под кири, викаат многу сте. Јас си сакам тука да си живеа, со децата, со фамилијата. Ја не сакам нигде да одам. Ете тоа. А не да дојдат они да ми викат пред две недели ќе те рушиме куќата. Ва не се. Не, нема ништо. Дел од жителите на Рамина веќе со години живеат во бараки од државата, а 80-тина семејства чии куќи беа целосно уништени од сличиштето, добиваат месечен надомест и живеат под кирија.
Општина Чашка не се откажува од хотелот во Горно Врановци. За градоначалникот Горан Чопановски немало ништо спорно. Објектот е веќе во нивна собственост, уредно е запишан во катастар. Пановски нема намера да ја откаже лицитацијата за продажба на хотелот, која треба да се одржи во понеделник на 17. септември. Вели дека има заинтересирани домашни и странски инвеститори и дека од големо значење за општината е хотелот во Горно Врановци да проработи. Контактираме со инвеститорите. Значи велат дека ќе дојдат у понеделник и дека ќе се бидат присутни на јавното надавање. Ги имат и од Анкара, ги имам од Измир, ги имам од Македонија. Кој ќе се победи, кој ќе даде 1 евро повеќе, тоа ќе го добие. Доколку нормално биде согласно сите закони како што треба. Немаме намера ние никакви манипулации. Сакаме да ни дојдат инвеститори од било каде на земјинава топка. Од Африка нека дое само да го отвори хотелот да проработи така натаму. А оние душегрижници од општина Велес ги замолувам во иднина нека се грижат само за нивниот дел. Сада сам уште од старте против одлуката со која општина Велес без никаква надокнада го поклони хотелот на Чашка. Советничката група започна институционална битка за враќање на хотелот, вела дека првично ја добиле. Државниот инспекторат за локална самоуправа донел решение со кое се запира постапката за пренесување право на собственост. Не можеше ли општина Велес да го продаде хотелот во Врановци за половина милион евра, па го даде на поклон на општина Чашка, Чашка да го продава или мотивот им беше сосема друг? Хотелот во Горно Врановци е изграден со пари од велешките фирми. Последниве неколку години е затворен и не работи. Од тогаш е оставен на забот на времето и целосно пропаѓа. Советничката група на СДСМ бара итна вонредна седница на Советот на Обштината со три точки на дневен ред. Предлог одлука за поништување на одлуката за отстапување на хотелот во Горно Врановци на Обштина Чашка, информација од градоначалникот за решението на Државниот инспекторат за локална самоуправа и информација од председателот на Советот за истото решение. Втората и третата точка, сакаме да знаеме и ние, и целата велешка јавност, кои чекори ги превзеле градоначалникот Горан Петров и председателот на Советот Славчо Чадиев, по добивањето на решението од Државниот инспекторат. Со првата точка предлагаме од предлог одлука, со која ќе поништиме незаконски донесената одлука од страна на мнозинството на ДПМН и предводени од Чадиев, а со тоа ќе се обидеме да спречиме лицитацијата и продажбата на хотелот од страна на Обштина Чашка. Господине Чадиев, јавно ве повикуваме. Имајте храброст, излезете од теснопартиските стеги, уште во текот на утрешниот ден, закажете во вонредна седница и заедно сите да ја поправиме грешката што вие ја направивте на 62-та седница на Советот. ВМРО ДПМН во изминатиот период инвестираше многу во образованието. Се случија крупни зафати, реконструкции и решавање на проблеми. Владеачката партија денеска на пресконференција ги негираше обвинувањата од опозицијата за лоши состојби во образованието. Во период од скоро една година, реализирани се околу 90 поголеми и помали зафати во сите училишта на територијата на општина Велес. Тоа е доволно за да се подобри квалитетот во образованието. Сметаме дека ќе го подобрат во воспитно-образовниот процес, целата настава и совладувањето на сите содржини, а доволно не е никогаш, продолжуваме да работиме понатаму. Од ВМРО ДПМН денеска ги набројаа проектите, но не одговорија конкретно дали имаат и колка ви се вкупните долгови на велешките училишта. Мирчева прокоментира дека долговите кон превозниците и за нафта ги има, но тие се намалуваат. Нашето училиште има мала сума на долг, која што се определува, која што е многу намалена, морам да кажам, во периодот од кога што јас сум дојдена, беше многу поголема, намалена е, но тие пари секако се определуваат од страна на буџетот, нели, на Република Македонија. Буџетот имаме сознание дека се прави на голема брата и се надеваме дека сето тоа во 2013 ќе биде покриено и средено. Владеачката партија ја повика опозицијата да ги соочат фактите и јавно да кажат што се сработило во велешките училишта во мандатите на нивните директори. Донирајте книги за SOS Детското село во Скопје. Ова е повикот кој денеска до граѓаните го упатија од локалната библиотека Гоце Делчев. Тие од Велешани побараа да бидат хумани и да донираат книги со детска содржина, лектирни изданија, детски романи и мали енциклопедии кои ќе ги добијат децата од SOS селото. Донаторската акција започнува денеска, а ќе трае цел месец,
Граѓаните ќе можат да однесат книги во библиотеката се до 12 октомври. Ги повикувам сите граѓани на Општина Велес, кои што имаат дома литература соодветна за деца, да ја донираат во библиотеката Гоце Делчев, согласно, нели, потоа преку нас и во СОС Детското село во Скопје, и на тој начин, на тој начин да го продолжат животот на таа книга, која што може би, нели, на некој начин е завршила својата функција во тоа семејство. Најголема награда за една книга е кога таа го продолжува својот живот во низ повеќе фази, значи во повеќе семејства, и на токму поради тоа сметаме дека ниједна книга не заслужува да биде само предмет во едно семејство, најмалку да биде фрлена. И најдобар начин да се продолжи животот на таа книга е да биде донирана во нечи раце, онаму каде што навистина е потребна. Оваа акција за донирање на книги е втора која ја организира библиотеката, поттикнати од успехот на првата, кога Велешани собраа над 1000 книги за изгорените библиотеки во Бигорскиот манастир и за училиштето во Иванковци. Иднината на ракометниот клуб Борец одново виси на конец. 5 дена пред стартот на новата сезона, екипата се уште ја нема реализирано првата прозивка, а играчите не одржале ниту еден тренинг. Премиерата против Пролет во сабота рече си е невозможно да ја одиграат. Извори од клубот за телевизија Канал 21 брифираат дека ветувањата кои претходно ги добиле се покажале како невистинити. Ништо од најавите дека добростоечка фирма ќе го преземе финансирањето на екипата. Наместо тоа на клубот му се случува спротивното, заборавени, маргинализирано сите. Малкумината луѓе кои останаа како дел од управата, денојове ќе се обидат во Ракометната федерација на Македонија да издействуваат одложување на првиот надпрвар за да добијат малку време за консолидација на редовите. Помош ќе се побара и од градоначалникот. Ако не успеат во намерата, можно е Борец целосно да го откаже настапот во Суперлигата, но има и реална опасност клубот да престане да постои.